Германија ги отвора вратите за работниците од земјите на Западен Балкан. Ќе остане ли Македонија без работници кои периодов масовно размислуваат да ја напуштат земјава? Во Германија на сила стапува новиот закон за влез на професионален кадар, кој се однесува на квалификувани работници од земјите кои не се членки на Европската Унија. Според него, како стручњаци веќе не се сметаат само лицата со факултетска диплома, туку и квалификувани лица чие стручно образование траело најмалку 2 години и евидентирано на германското образование, така што нивните дипломи може да бидат признати во Германија. Целта на признавањето на дипломите да се завршува во рок од 3 месеци по доставувањето на сите потребни документи, а процесот на издавање на виза за квалификуваните работници во иднина би требало да трае од 4 до 6 недели. Законот важи за секој квалификуван работник надвор од Европската Унија, кој може да докаже дека има договор за вработување во Германија и соодветни стручни квалификации. Со него не се опфатени помошните работни места за кои не е потребна стручна квалификација, но работниците кои имаат основни професионални квалификации или договор за вработување или понуда за Германија можат дополнително да се доквалификуваат. Секој што има договор за работа ќе добие 4-годишна дозвола за престој или онолку колку што трае договорот. Потоа работниците можат да стекнат и право на неограничен престој. Секој што сака да бара работа во Германија ќе добие виза за 6 месеци, а предуслов е да има пари да ги покрие трошоците за живот во тој период, но и да зборува германски на ниво B2. Инаку новиот закон важи и за странци кои сакаат да студираат или пак стручно да се надградуваат во Германија, но тие мора да бидат помлади од 25 години.